Македонија втора година добива пониска оценка во извештајот за траговијата со луѓе на американскиот State Department. По миграциската криза актуелно е криумчарињето, посочене и проблемот со децата роми, принудени да питачат, пренесува до песникот на македонската радиотелевизија од Вашингтон. Македонија е земја и извор, транзит и дестинација за трговија на мажи, жени и деца за сексуална експлоатација и принудна работа, стои во најновиот извештај на State за трговијата со луѓе година поред Македонија добива помала оценка Тиер 2 за разлика од 2011 до 2015 година, кога имаш оценка Тиер 1. Во извештајот се наведува дека иако македонските власти во 2016 презеле повеќе мерки за превенција и осуда на траговија со луѓе, сепак оценката останува Тиер 2 поради недоволните напори за сузбивање на овој вид на криминал. Жртвите на траговијата со луѓе најчесто се од Балканските и Источноевропските држави, кои се принудени на експлотација понукните барови и ресторани во Македонија. Особено се посочува проблемот со деца роми кои се принудени да питачат. Трговијата со луѓе е најлошо прекршување на човековите права, што носи огромни финансиски средства за организираниот криминал и терористите, оценуваат од Стејт департментот. За жал нашиот предизвик е огромен. Денеска глобално се проценува дека има 20 милиони жртви на трговија со луѓе. Јасно е дека ни предстои уште многу работа и владите во светот имаат уште многу работа, изјави американскиот државен секретар Рекс Тилерсон.